Ситуацијата со коронавирусот се влошува како на ниво на целата држава, така и на територијата на Велес и Велешко. Министерот за здравство доктор Венко Филипче најави дека сме влезени во новиот есенски бран на вирусот, затоа кога е соодветно време да се побара помош од матичен лекар доколку почувствувате симптоми на коронавирусот, разговаравме со претседателот на Здружението на приватни лекари доктор Лидија Чолакова Дервишова. Она кое што можам да го кажам како професионалец е да ние сме отворени за соработка. Нашите пациенти ги имаат нашите фиксни и мобилни телефони. Се јавуваат од 7:00 до вечер до 12. Контактот е воспоставен више многу одамна со сите наши матични пациенти. За секоја нивна промена здравствена, задолжително апелираме да се јават до нас. И апелите на владата беа за секаква промена, температура покачена, влошување на нивното здравје, обавезно да се јават задолжително кај својот матичен лекар. Доктор Дервишова истакна дека свеста е подигната кај граѓаните на нашиот град, при што се јавуваат во секое време доколку почувствуваат симптоми. Со најавениот есенски бран следува голем број и на сезонски грипови, кои во комбинација со коронавирусот дополнително се комплицира ситуацијата. Надлежните посочуваат дека е многу тешко да се распознаат симптомите меѓу нив. Ова го потврди и докторката Дервишова. Мислам дека диференцијално дијагностички е многу тешко да се воспостави, заради тоа што и короната и инфлуенцата сите се од типот на вируси кои што предизвикуваат грипозни состојби. Наше е да делуваме брзо, да се даде антибиотик, да се даде средство кое што би ја намалила температурата, да се рехидрираат, соодветно да се облекуваат, да бидат физички активни. И сето тоа кое што има патологија, повторно ќе кажам, пациентот ако има навистина поголеми тегоби, треба да дојде на преглед. Дел од работите не можат телефонски да се лекуваат. Инаку, вакцините против сезонски грип, како што извести надлежното министерство, се дуплираат, се очекува да пристигнат во текот на овој или почетокот на наредниот месец.